Ставен под контрола пожарот на планината Готен од беровска страна. На терен денеска се пожарникарите од Територијалната противпожарна единица Берово, Шумско стопанство Малешево, како и словеничката екипа која пристигна во Берово. Во гасењето на пожарот придонесе и дождот во текот на вчерашниот ден. Денешниот ден действуваме со противпожарната единица Берово, Шумско стопанство Малешево и словенската екипа, пожарникари, кои што дојдоа. Имавме поддршка од воздух, од чешкиот хеликоптер, така да во моментот замина, меѓутоа правиме проверка на огнената линија кој што беше и во следно време ќе знаеме дали повторно ќе има потреба да дејствува. Така да, огнот е, значи, ставен под некоја контрола, поради тоа што вчера имаше врнежи на дожд. Тие беа минимални, но ипак олеснителни. Температурата е падната, влажноста на воздухот е поголема, така да работиме кон локализирање на пожарот. Сите екипи изминативе две недели работеа заеднички и координирано, со цел да се изборат со пламените јазици на планината Готен, која зафати три општини. И овој пат на помош пристигнаа пожарникари од Словенија со специјални возила за гасење шумски пожари. Тие во државата остануваат седум дена, а лоцирани се на стадионот во Берово. Сите три екипи од Територијалната противпожарна единица Берово, Шумско стопанство, екипата од Словенија работат паралелно. Значи, сомешани екипи, се прави целосна анализа на состојбата, така да сите тие заклучоци и препораки и дејствување се заедно. Нивната улога е битна и секако дека имаат некои своји методи на гаснење, свој начин на гаснење пренесуваат. Тоа се спроведува и на терен, така да претходно тие истите беа и во 21-ва година, кога беше големиот пожар. Тогаш помогнаа и секако и сега помогнаа. Согласно последните информации од Центарот за управување со кризи, до 12 часот на територија на државата има само еден пожар на планината Готен кон Малешевските планини, кој веќе е под контрола. Гореше бор, бука, нискостеблеста шума, смрека, грмушки и ниска вегетација.